Дел од денешното издание на нашата едиција телевизиски интервју на телевизија 24 е професорот по уставно право, професор доктор Светомир Шкарич. Професор Шкарич, добар ден, благодарам што ја прифативте поканата и што сте дел од оваа едиција на интервју на телевизија 24. Благодарам што ме уврстивте во таа категорија на луѓе и што се потсетивте на мене, затоа што еднаш веќе гостуваше ваша телевизија овде во Доиран. Сеат го обави разговорот со мене и драго ми е сега што вториот интервју го вршам со вас. Така. Професоре, меѓу ретките сте професори што останавте доследен на вашата струка и поради тоа сте особено вреднуван, како да кажам, квалификуван позитивно и ценет и од општата јавност, меѓутоа и од професорската фела, од научната фела. За да одржите една ваква репутација, дали тоа се должи на оние 4 поенти водилки што вас ве водат низ професионалната и низ приватната траекторија на животот? Важно е да работиш без прекин и упорно, мислата е неделива од действувањето, правдата е секогаш над правото и честа е највисока вредност. Не е ништо особено во овој случај. Се работи за моја припадност на одредена научна дисциплина. Тоа е старо академско правило, еден професор да се движи во рамките на својата дисциплина, да не навлегува во други дисциплини и да не биде стручњак за се и сешто. Уставно право е толку широка област, да јас во таа област постојано се осеќам како почетник и треба уште многу време за да можам да дојдам до сознание за вистинските вредности што се предмет на проучување на таа дисциплина. Овие идеи и водилки што ги рековте, тоа не се лично мои идеи, туку тоа се идеи следени од други мислители, но јас стојам за тие идеи. Првата е, многу е битно да се упорен во животот. Не само да се сака уставно право, туку и да се биде упорен. Ако веќе одлучев да напишам учебник по уставно право, треба да ги следам настаните и истото прво издание да продолжи во второ и така натаму. Моето прво издание од уставно право е издадено 1986, а последното 2015 година, тоа е 8 издание. Така да треба упорност и следователност. Потоа, околу самиот предмет на уставно право, тоа се норми, правни норми со највисока правна сила, највисока вредност. Тие се врв на правниот поредок, и затоа треба многу голема одговорност и внимателност кога тие норми се проучуваат. Како таква научна дисциплина, таа има своји додирни точки со сите други гранки на правото, делува како стебло, а другите научни дисциплини се гранки на тоа стебло. И морам да внимавам на таа врска помеѓу уставното право и другите дисциплини, но пред се да се држам на уставното право. И при тоа, содржината на тие норми да бидат на некој начин во кореспонденција со правдата. Правото, ако нема врска со правдата, не е право, тоа е криво. Криво право. Не случајно правото и правдата имат исти јазички корен, тоа е јус и јустиција. При тоа, правото, правдата непосредно се поврзува и со судството. Бидејќи судството е тоа што ги имплементира тие норми во практиката. И од тука и самиот судија го има истиот корен како и правда и правдата. И од тука не случајно кај нас кога се води дебата за судството, за состојбите во судството, мора да се води сметка каков е односот на судиите кон правдата и каков е односот на правото што го донесува преку закони парламентот, каква има врска со правдата. Таа тријада јус, јустиција и јудекс, тие се 3 точки околу која се врти и уставното право. И најпосле, ни правдата не помага многу, ни правото уште помалку, ако не постои честност кај оној кој што ги проучува тие дисциплини. Прва честност е да не оди од едно место на друго место. Да не пројавува желба да се сели од една научна дисциплина во друга дисциплина. Искуството покажува дека оној професор кој тежне кон голем број предмети, кој се сели од едно место во друго место и не знае кај се движи. Особено е тоа видливо сега
за време на болонскиот процес. Има професори што држат и повеќе од 10 предмети. Јас одва излегувам на крај веќе 40 години само со една научна дисциплина. Тие не се задоволуваат ни со 10 предмети. Од тука прашање е и дали се професори. Ова што го реков академски однос. Ако некој професор излезе од својата научна дисциплина, тој веќе го губи авторитетот. Јас затоа се држам пред се за уставно право. И се држам веќе повеќе од 40 години. Со првите предавања што ги слушав кај професор Димитров, 62-а, потоа на постдипломски кај професор Јован Ѓорѓевиќ во Белград, докторатот и магистратурата се од тие области и тука сум јас и тука завршувам и тука ќе останам до крај на животот. Така, не е случајно во тој случај спореди овие ваши искажувања и пишувачот на вашата автобиографија, актуелната председателка на државата Гордана Силјановска-Давкова во една прилика ќе рече дека сте во фатална врска со уставното право. Еве, поради тоа што сте во фатална врска со уставното право и особено со правниот факултет Јустинијан I во рамките на УКИМ, вие деновиве издадовте нова книга, Поглед однатре се вика таа книга. Една од причините, велите, книгата е поука за одбрана на факултетот од фалсификат, непотизам, од незаконити унапредувања во научно-наставни звања. Го има ли ова професори или го имало ли на правниот факултет во Скопје? Значи, јас 2025 година правниот факултет го издаде Libera Micorum посветен, тоа е годишник, посветен во моја чест и затоа и носи назив Libera Micorum. И на тој начин факултетот го има забележено моето присуство на факултетот повеќе од 40 години. Ова книга, вие што ја спомнавте, има за функција јас да кажам нешто за тој факултет кај што престојував повеќе од 40 години. Да ги истакнам позитивните страни, тоа што е вредно од гледиште на правото, а потоа и да кажем и на одредени деформации. Од тога не случайно во книгата ги опишувам професорите што мене ми предавале од 60. Така почнува книгата, така. Од 60 до 63 година, 64-та, кога тогаш и ги полагав овие испитите, не следев настава бидејќи тогаш бев во Белград, бев член на председателство на Сојуз на студентите на Југославија, така да бев редовен студент, но не слушав предавања. Но овие први 3 години 13 професори поточно, ги опишав како држале предавања, како испитувале, каков однос имале кон студентите и потоа како завршиле со својата кариера. Тоа е мој долг кон тие професори кои имаат клучна улога во мојот развој. А потоа опишав и како се развивав во областа на постдипломските студии, магистерските студии, докторските студии, потоа звањата, како дојдов до звањето асистент, доцент и редовен професор. Таа моја генеза во тој развој ја опишав со намера читателот да види дека и во тие и во напредувањето мора да постои нормалност, постепеност, да не се прескакат научните звања, ниту пак да се барат, да се добиват звања што отстапуваат од таа нормала. Например, кога магистрирав, мене ми беше понудено да бидам предавач по предметот уставно уредување, но јас не прифатив, сакав да бидам повеќе асистент отколку предавач. Сакав да бидам асистент толку колку што треба, а потоа да бидам биран во научно звање доцент, мореден професор и редовен професор. Има професори што се определија за предавач и виш предавач и да останаа во науката. Веќе уште на млади многи предавањата ги исцрпува. Јас повеќе воде сметка за овај научен развој. Така да, овде не станува збор за некоја фатална врзаност за уставно право, току за еден нормален период. Нормален период да се пристапува кон уставно право трезвено, постепено и истото да се шири од национално во европско, од европско во меѓународно уставно право. И тоа е таа моја генеза. Прво го предавав уставното право на СФРЈ, потоа издадов книга Македонско уставно право и споредбено уставно право, а во постарите години се определив
за научна дисциплина Европско уставно право на Европа. Тоа е нова дисциплина што е формирана на правниот факултет. И забележувам дека тоа право под дејство на надворешните околности се повеќе се интернационализира и станува меѓународно уставно право. Моја идеја е таа дисциплина да се развива во таа насока за да може да го замени меѓународното јавно право. Смислата на таа замена и вредноста е во тоа што субјекти на меѓународно јавно право се државите како субјекти, а субјект на уставно меѓународно право е граѓанинот. Како граѓанинот да е совлада државата, државната власт? Државна власт колку што е полезна, толку е и штетна. Се служи со принуда, поврзана е со национална држава, а национална држава е себична по својата природа и сето тоа несува голем немир на глобален план. Ако се тргне од граѓанинот како субјект на уставното право, може да се дојде до меѓународно уставно право како замена на меѓународното јавно право. Гледате сега тие релации ако се расшират и ако се земат во предвид, ќе видите дека повеќе настани што се случуваат и во кратката историја на Македонија како независна држава тие тенденции се присутни. Например, договорот за Преспа. Па и ако се подсетите на нас погодба помеѓу Грција и Македонија од 95-та година, се види како македонското право се интернационализира од една страна, од друга страна како и меѓународното право се конституционализира. Тие процеси се глобални и од тука и Македонија е доста инспиративна во тој поглед. Тие идеи ги следам и натаму ги развивам. Така. Професоре Шкарич, и натаму ќе се задржиме со уште една-две тези околу содржината на книгата. Рековме дека ова еден вид одбрана и против непотизмот, нели, фалсификатот на правниот факултет. Не се либите да споменете ваши колеги со име и со презиме кои што направиле одредени незаконитости и во своите наставно-научни звања, па тоа било прогледано така како што било прогледано на правниот факултет. Што вака најмногу впечаток ви остана? Дали биле само овие примери или ова што ги наведувате во книгата, или биле примери кои што биле вака најсилен впечаток оставиле кај вас? Јас сум од поредките професори кои приговарав на одредени незаконитости. Но во приговарањето стално пишував во писмена форма во што се состои приговорот. И затоа имам една од побогатите архиви на правниот факултет. Точно дури и тука се нотирани во книгата. Сега дел од тие архиви јас ги изнесувам во оваа книга. Тие се 2-3 примера, не се бројни, али доволни се за да се покаже и сликата на факултетот, да се види од внатре. Ете, например, кога е во прашање непотизмот. Не е тоа нова појава, сега карактеристична само за моje време. Она има своји корени од денот кога факултетот е формиран. Видите, како студент од прва година се сеќам на еден мој колега кој беше син на еден професор. И тогаш се прашував, кај кого ќе полага синот кога татко му е професор? Ете, не знаев дека има непотизам, не знаев дека тоа може негативно да се одразува на факултетот, но јас бев чуден. Кој ќе го распрашува? Добро, ние не знаевме како студенти какви се тие релации и односи. Но сега пишувајќи ја книгата, проучувајќи ја историјата на правниот факултет, сакајќи да навлезам што подлабоко и пообјективно во таа историја, констатирав дека речи се да нема професор кој што нема некој роднина. Дали син или ќерка, а професор Димитров ми кажува има професори пред кои што полагат и сваките. Така да тоа е прифатено како нормална појава. И на прв поглед изгледа дека е нормална појава, но ако односите сега се анализираат од натрешна страна, ќе се види дека таа родбинска врска присутна на факултетот се користи како основа за групирање на професорите по таа основа. И јас преку овој есеј како еден студент, син на декан на правен факултет, е прогласен за студентна генерација, а потоа, додека татко му беше председател на Сенатот, успеа да го промовира и во студент на универзитетот. Што мислам, такво звање и не постои, или такво унапредување. Значи, желба на родителот, синот или керката да ги промовира
во највисоките врвови, за да можат потоа да градат своја кариера. Тој случај е од архивски карактер, бидејќи таму е изнесена дискусијата. Кој професор што мисли за тој случај, затоа што истиот кандидат кога конкурираше за асистент по одреден предмет, јас открив дека полагал одреден предмет политички систем кај професор кој не бил надлежен. И го отвори прашањето на наставничкиот совет дека не може да биде биран за асистент бидејќи има проблематична оцена, односно има оцена која може да се третира како фалсификат. Ете, целата дискусија е дадена за да се види. Се разбира, она е дадена онака како што е дебатирана на наставничкиот совет. На универзитетите, на секој универзитет, па и на нашиот, особено на правниот факултет, многу се внимава на тој академски однос. Се е тоа фино изложено. Се е тоа така културно изнесено. Али проблемот е видлив. Колку е силен тој непотизам. И како професорите се групираат. И вие тамо ќе забележите. Има некој во дискусијата што го поддржаа мојот настап, но за време на гласањето гласаа против мојот предлог, затоа што имат одредено дете, син или ќерка. Према тоа, тоа е посилно од било каква свеза наука. Затоа е тој случај даден. А има и други доста примери, особено по транзицијата на социјализмот во капитализмот, кога доаѓа до растројство на системот, многу професори од правниот факултет се стекна со звање на незаконит начин. И јас неколку примери само издвојувам. Прво преку тоа што не следеле регуларни постдипломски студии, дошле до нерегуларна диплома за магистарски студии, потоа тоа не им смета, напротив, идат и стигнале се до редовен професор. Ги имате вие сите наредено тука во книгата, кој сака нека прочита, нека биде заинтригиран и да... Не мора да чита тоа, тоа е познато, него. Бидејќи постојат за тоа пишани приговори. А истовремено јас постојано сум во судир со нив. Јас од тој момент преговарав и повтор пат кога кандидатот беше биран за асистент, бидејќи оценката не ја поправил, јас сугерирам повторно да го полага предметот пред надлежен професор, за да се ослободи од тешкиот терет. Како што им сугерирав и на две асистентки да полагат да ја промена дипломата, што не е заслужена, што ми е дадена, така, без да ја заслужат. Промените го смерот за да ви биде полесно. Не носите ништо во живот што не е ваше. Ете, тоа е идејата и на книгата. Така, сето тоа може да го прочитат нашите почитувани гледачи, нека ги заинтригира книгата Поглед од натре. Професоре, сакав да ве прашам, околу вие споменавте сега периодот на транзиција во Македонија, промената на општествениот капитал во приватен, изнесувате таму и бројки дека некаде на почетокот, според учинокот, според економските показатели на почетокот на 96-та година станувало збор за придобивки од околу 60 милиони и 900 илјади марки во тогашно време, 96-та година, а тоа било само 6,5% од вкупно проценетата вредност на општествениот капитал во Македонија. За потоа да се наплатат како средства наплатени нешто над 19 милиони марки. Јас барем прв пат ги среќавам овие бројки. Од каде ги базирате овие бројки? Од каде ви се практично? Бидејќи многу луѓе, се извинувам што ве прекинувам, бидејќи многу луѓе се прашуваат, Македонија изгуби многу пари во транзицијата, односно украдени се, кражба, се зборува за кражба во тој период. Еве затоа викам, можеби е добро да споделиме со јавноста и ваква информација. Тие податоци ги даваше Агенција за приватизација. Но текстот излезе во Македонската енциклопедија, бидејќи јас бев одговорен уредник на областа право, социологија, политички науки, дипломатија, една широка област. И бидејќи немаше голем интерес кај на правниот факултет некој да пишува одредници. Бидејќи одредниците беа мали по 7 реда, а и слабо се плаќа. Повеќе им се исплаќаше да учествуваат во приватизација на некоја предпријатие, да дојде до некој поголем капитал, отколку да пишуваат мали одредници кои мора да бидат точни, прецизни. И јас се искористив таа прилика многу одредници да напишам,
исклучиво од областа на уставното право, и меѓу нив и ова одредница за приватизацијата на општествената сопственост. Тоа е подолга одредница, точни се податоците вие што ги изнесовте, а во исто време таа енциклопедија е објавена одредница за истото прашање на одреден економист. И може секој читате, кој внимателно чита, да е според одредницата, ја што ја напишав и одредницата на економистот. Ке видите огромни разлики. Наместо економистот подлабоко да навлезе во тој процес, тој остана на површина, моите податоци остана релевантни, затоа што целиот модел на приватизација уствари беше модел за кражба. И да биде трагедијата поголем, автори на тој модел на приватизација, на тој закон се колегите од правниот факултет. Од тука не случајно правниот факултет мора да се дзирка и однатре. Не заради некоја санкција или некој реваншизам, напротив, да може факултетот да се издигнува и натаму, а не да пропаѓа. Така. Професор Шкарич, и уште едно прашање поврзано, вие сега начнавте македонската енциклопедија, бевте ангажирани, како што и самиот рековте сега, за дел од одредниците во истата. Блаже Ристовски беше иницијатор на таа, или уредник, како да кажеме, академикот Блаже Ристовски. Велите дека тоа треба да е македонски манифест, меѓутоа околу 370 примероци пишувате во книгата Поглед однатре, дека биле што нели поклонети, што продадени, 1700 се никош не го видоа светлото на денот, се повлечени практично. Македонскиот манифест остана некаде затворен. Не е македонски манифест, туку е македонски тестамент. Тестамент, да, точно, се извинувам. Тестамент. Не треба да се извинувате, тоа е многу битно. Да. Затоа што Блаже Ристовски кога разговараше за мојот ангажман и кога бараше да се прифатам да го раководам тоа широко и многу значајно подреше, бидејќи професор Димитров веќе беше така со нарушено здравје и не можеше да го издржи тој терет. Јас прифатив затоа што Блаже Ристовски ми рече: свето прифати се затоа што тоа треба да биде македонски тестамент. Добро, му реков, ако е така, нема да штедам време, со подуслов ниедна одредница што ќе биде верифицирана од моја страна да не биде променета без моја согласност. И Блаже се држеше до тој збор. Така да, и тој е задоволен, но и јас сум задоволен. Одредниците Флего, например, му реков, за една личност ќе отстапам, повеќе редови ќе напишам, но никако немојте да ја кратите. Тоа е личноста на Лазар Колишевски. Како политичар и за професор Благоев, како професор Борисов Благоев. Него одредниц, тој предаваше трудово право, така и него полагав трудово право, но го ценев пред се како статистичар, затоа што беше единствен професор во Југославија што напиша статистика за работниците. Делуваше аристократски, а мислеше на работникот. И обратно. Има многу луѓе што се представува дека се работници, а уствари работат против работниците. Така да Блаже имавме добра соработка и успеав на некој начин таа енциклопедија да излезе. Меѓутоа, неколку одредници од мојата област беа спорни. Тоа се претежно одредници кои што ги пишувавме заедно со колешката Петрушевска, Татјана Петрушевска, поврзани со војната во Македонија 2001. Ние изнесовме податоци за војната база Бон Стил на Косово, потоа за тренинг камповите во Северна Албанија. И поради тие одредници притисокот одеше преку албанското малцинство енциклопедијата да се забрани. Следуваше силен притисок. Бараше председателот на академијата Старделов и колегата Камбовски да ги промениме тие одредници. Јас не се согласив. Реков, одредниците се напишани, не очекувајте од мене да менувам текст кој што е веќе верификуван, но ако сакате подобро издание, нека се иде на второ издание, тогаш сум подготвен да објавам уште нови одредници од кои што јавност уште повеќе ќе се бунтува. И така заврши таа. Енциклопедијата беше забранета, 300 примероци се поделени и на некој начин или купени, а другите беа повлечени. Така.
Професоре, еве уште еден дел поврзано и со вашата професионална траекторија, да речеме 1978 ги завршувате, вие се образувате практично во Белград факултет, магистрирате, докторирате 78 година, а од 1988 година сте редовен професор овде на Правниот факултет на УКИМ, Јустинијан I. Имате издадено над 150 дела, колку што прочитав. Сте биле на студиски патувања во Франција, во Јапонија, преводи на дела на 4 јазици. Сте учествувале во студентските демонстрации 68-та во Белград. Од каде толку ентузијазам? Сте пишувале нели за 99-та нападите врз Југославија, лично се спротивставите, па дури сте и дел судија во тој граѓански суд германски, чинам дека, за што се произнесува против нападите на НАТО врз Југославија 99-та година. Од каде тој ентузијазам и тоа секогашна линија меѓу правото и мирот? Многу се битни. Има уште многу што да се зборува. Не, битни се настаните и околностите во кои што човек живее. Јас седам во кабинет, нешто пишував, во 2 часот попладне чув една силна експлозија која ме isfrли од столицата. Седев на една фотелја отприлике како што е овде. И се прашував што може да биде тоа. Чекав вести навечер. Излегува портпаролка на влада, тоа е 1999, која претходно беше ректорка на универзитет, со еден бел шал. Кипријанова, така. Таа излегува, бидејќи тогаш Демократска алтернатива заедно со ВМРО ја делеја власта, таа е портпаролка и кажува: звукот е резултат на тоа што авионите го пробиле воздушниот зид. А не беше така. Туку звукот доаѓа од фрлените бомби од НАТО авионите на Илин планина во Македонија, тоа е Западна Македонија. И тогаш почнав да се интересирам зошто е таа лага, зошто е тоа прикривање, зошто такви дезинформации. Кога се прошетав мало низ водно, видов странска војска, особено грци. Тогаш веќе во Македонија беа околу 38.000 странски војници. Нашите војници беа isfрлени од касарните, а ги примија НАТО војниците. Почнав да се интересирам за тој феномен и така е создадена книгата Правото, силата и мирот. Само што ја завршив, претежно се однесуваше на бомбардирање на Југославија, но само што ја завршив книгата пред да ја дадам во печат, изби војната во Македонија. Една војна со друга војна поврзани. Јас ги поврзувам како двете близначки кули во Њујорк. Поврзани се една со друга. И двете паѓаат во исто време. И Македонија и Југославија тогаш или Србија доживуваат иста судбина. Тие феномени мене ме заинтригира и почнав да пишувам. Односно да ги нотирам настаните. Ако ја видите само таа траекторија, како што викате вие, на војната во Македонија. Генералите беа изненадени како така прецизно се утврдени настаните, а особено од каде јас да знам со што е пукано. Јас им реков: па вие генерали треба повеќе од мене да знаете. Што очекувате од еден универзитетски професор да пишува за тие настани? Но податоците се точни затоа што имав студенти од постдипломски студии кои беа војници ангажирани од нашата армија и ги замолив да бележат се што се случува и тоа бележење што ќе го направат да биде точно. Така јас дојдов пак до точни податоци како и за приватизацијата. Многу пред другите, веројатно. И потоа тие генерали пројавија желба они да напишат една книга и излезе таа книга. Мене ме побара да бидам рецензент. И видов текстот кога го читав. Секаде станува збор за војна во Македонија, но во насловот тие го одбегнуваат тој збор. И ги прашав зошто книгата не носи назив војна, туку конфликт. Тие рекоа има едноставно мора така да биде. Викам, не може ако мислите така дека да има судир помеѓу називот и содржината, јас не можам да бидам рецензент. На крајот прифатија. И ја објавена е како војна во Македонија. Ете, тоа се тие односи, човечки слабости или ишчекувања, се да биде јасно, па потоа да се произнесам. Најдобро е кога настанете се живи нешто да кажувате, да пишувате.
Така. И кај нас не е се уште дефинирана официјално како војна, конфликтот Чиста не до војна, 2000, еве вие Чиста војна, и го да, пишувате чиста тоа како војна, да. војна во Македонија. Професор, годинава се навршува 35 години од независноста на државава. Падни стани некако, еве избројавме 35 години зад нас. Кога беше најтешко и кога државата била доведена буквално како во најзагрозена ситуација? Тешко е тоа да се степенува. Тешко и денес, така ли? Гледате какви тешкоти. Секоја држава поминува низ тешки фази, а особено помладите држави со помало искуство. Добро, и искуството може да биде и позитивно и негативно, но ако приметивте, ако го прочитавте есејот посветен на професор Манговски, професор по меѓународно јавно право, тој таму на едно место кажува Македонија да биде многу внимателна кога склучува договори со соседните земји. Точно. Тој ги познаваше добро односите, беше наш представник на главниот штаб во Софија, потоа беше амбасадор во Канада, професор со искуство и знаеше какви се односите помеѓу Македонија и нивните соседи. И може да се каже дека самиот почеток лесно Македонија се осамостои, тоа беше пример, школски пример на мирно осамостојување. Но веднаш по осамостојувањето, веднаш по донесување на уставот, почнуваат проблеми. А тие проблеми доаѓаат пред се од Грција. Вие се сеќавате 1992 година на состанок во Португалија, во Лисабонскиот документ, забрането е името Македонија да се користи. Европа доаѓа до таков заклучок. Грција имаше аргументи, успеа да ги убеди дека таа нова држава може да биде опасна за Грција ако го носи тој назив, бидејќи може да го присвои македонскиот дел кој што денес се наоѓа во Грција. И успеа да ги убедат дека постои редентизам и тие во Европска унија така поставена. Претензии, нели? Водат разговори, ги бараат заедничките интереси, но и покажуваат и висок степен на солидарност меѓу членките. Така е поставена. И тие одлучија да зборот Македонија да изостане од називот. Со едно образложение, дека се ќе дадат само новата држава да не носи назив Македонија. Со други зборови, Европска унија се ќе помогне само Македонија да ја нема. Да, еве, професоре, дали сметате сега од таа временска дистанца 92-та ја знаеме таа ригидна Лисабонска декларација и ова што сега се постигна новото уставно име, што го содржи зборот Македонија, дали сметате сепак дека е успех на дипломатијата? Или малку созреале условите и во Европската унија и самата Грција, не знам, пораснала во меѓувреме? Во основа тоа е се резултат на другите сили, особено на овие поголемите играчи, но не сме да се игнорира и улогата на Грција. Грција има значајна позиција на тој геополитички план и тоа многу јасно Едвард Џозеф го кажа на моите студенти кога го викнавме во врска со спорот во книгата Станов збор за тоа, кога рече Америка е на страна на Грција. Што ми Америка на страна на Грција, ние моравме да го изгубиме спорот, односно да ги прифатиме условите што ги диктираа. Така да, тој феномен кој на која страна се наоѓа, Македонија не може ни да биде еднаква со Грција, не може да биде еднаква ни со Бугарија, наспроти тоа на која страна е вистината или правдата. Тоа во меѓународното право е важечки принцип од секогаш. Колку ќе успее дипломатијата и политиката на малите држави да се снајдат во еден таков однос на сили, веќе тоа е друго прашање. Ние сепак имавме одедена среќа што во тие настани, во тоа време беше председател Глигоров со одредено искуство, мада не треба да се потцени и улогата на Денко Малевски, професор по меѓународни односи, исто така смирен, со отворен поглед. Таа комбинација Глигоров-Малевски се покажа како успешна околу бродарењето, водењето на Македонија низ тие Сцилии и Харибди. Тоа е тежок период, особено ако се има во предвид приемот на Македонија со привременото име во Обединетите нации, што не беше ни име,
гледате и тоа е една игра. Така, да. 93-та така. Потоа блокадата, 18-месечна блокада од страна на Грција 94 година. 95 година привремената спогодба со грците. Тој текст некој кој малку се разбира од правото, кога го чита, главата го заболува. Од привремената спогодба. Една страна, друга страна. Потоа не смее да се толкува уставот поинак онака мора се толкува како што пишува во таа спогодба. Се види дека Македонија се најде во многу тешка положба. Тоа е таа спогодба 95. По неколку месеци атентатот врз предател Глигоров, односно веднаш после таа спогодба. Според тоа се тешки моменти. Тешки моменти се и 2001 година, посебно ако се гледа процедурата на донесување на уставот, на уставните амандмани од 2001 година. Так. Помирен периодот кога се во прашање уставните промени од 2005, тоа е веќе концепт на нов период кон судството, кон правдата, а потоа следува многу тежок период на уставните промени поврзани со Преспанскиот договор и ќе видиме сега како ќе заврши овој притисок и ова фаза во која сега се наоѓаме, дали Македонија ќе пристапи кон 9-та рунда на уставни промени со ова што го бара и францускиот предлог, а тоа е бугарите да бидат ставени во преамбулата и во нормативниот текст. Ке видиме како тоа ќе заврши. На тоа ќе се навратиме на тоа прашање повторно. Професоре, споменавте 2001 година дека една од тешките години, нели, нешто што како бреме и како премрежие државава го поминала. А знаеме дека првиот устав на Независна Република Македонија е донесен 17 ноември 1991 година, устав што не го поддржа албанската заедница. А тогаш дали според вас беше неминовно да се дојде до 2001 година за да дојде до Охридскиот договор и да бидат одредени права на албанците задоволени, или тие права тие ги има и претходно иако не ги признаваа? Не би дошло до тој конфликт да не беше претходното бомбардирање на Југославија. Затоа реков тие поврзани се тие два поврзани како тие две кули што реков. Едноставно геополитички од големите сили албанскиот етнос е прифатен како извршител на многу значајни нивни планови, доби поддршка и тој етнос потоа се функционализира и во процесите во Македонија. Да не беа тие конфликти, никогаш албанското малцинство не би се одлучило на вооружен конфликт. Тој конфликт е воведен. Јас во тоа време се сеќавам дека дадов изјава 2001 година дека Обединетите нации извршиле агресија врз Македонија. Многу новинари се прашува како тоа Обединетите нации да може да бидат агресори. Јас им реков, бидејќи Косово е под протекторат на Обединетите нации, тоа значи под контрола на Обединетите нации, а од Косово дојде нападот. Оттамо дојдоат, се префрлија вооружените сили. И во ова книга Косово и Македонија јасно се гледа таа временска димензија, кога почнува конфликтот од 18 јануари 2001 и како тече. Потоа каков е односот на НАТО, а посебно на Солана во врска со тој конфликт. Јас бев изненадан. И со добивањето на почесна титула на почесен доктор на правниот факултет. Па после вашата колумна се повлекол. Не брзајте со тоа него. Јас прочитав дека Солана предлага нова преамбула уште во април месец. Нова преамбула на Уставот на Македонија. Се запрепасив од кога тој човек почнал да се бави со уставно право. А тоа значи дека веќе е текстот готов. Само треба да се најдат кои ќе го потпишат. И видовте колку тешко го потпишуваат, каква мака. И сега тој Солана, не само во врска со таа преамбула и неговото учество, неговото присуство во тој конфликт, особено неговата интервенција да запре акцијата во Аричиново. Ние кога правниот факултет, кога се одлучи да му даде звање почесен доктор на науки, јас им реков, бев против и реков, па тој бил министер за надворешни работи на Шпанија кога Европска унија одлучува да и се одземе на Македонија името Македонија.
Па значи бил против тоа Македонија да има свое име, традиционално што го има од секогаш, и ние сега му доделуваме звање почесен доктор на науки. Тој есеј треба да се прочита и да се види. И тоа е нова слика исто за факултетот. Така. Од 30-тина што учествува во дебата, на крајот, единствен кој беше против доделување на таква титула, бев јас, другите беа сите за. Да. Прочитавме тоа и го има во вашата книга и така колумната што завршува. сте напишале со Лана и Саи Баба, па вика тоа Саи Баба, тоа е веќе реакција на граѓаните, знаете. Да. Значи, откако се пролесе веста дека Солана е прогласен или донесен одлука за почесен доктор по политички науки на Универзитетот Свети Кирил и Методи, имаше некои професори, тоа се претежно овие кои посматрат од страна, не влегуваат во дебата, уживат во тие спектакли, значи го гледат сеирот и потоа јавноста известуваат кој како дискутирал. И утредента излегува весниците мојата фотографија од една страна и фотографија на Денко Малевски од друга страна. Очигледно два различни погледа. И дојде една граѓанка рано на Сабајле и кажува: "Што правите вие?" Дојде во мојот кабинет. "Што правите вие на овој факултет?" И реков: "Не знам на што мислите, госпоđа. Па вие на најголемиот криминалец му доделувате звање почесен доктор на науки. Јас сега ќе отидам во пошта, ќе пратам писмо до мојот духовен татко Саид Баба, тој да го сопре доделувањето." И така се појави овој есеј за... Так. Да видите како граѓаните, а жената немаше заби, не можеше да ги поправи забите, беше без работа, а мораше за брза пошта да плати 500 денари. А ние професорите сме комотни, како да ништо не се случува. И тоа за 3 дена факултетот ја донесе таа одлука. За да му се додели тоа звање, факултетот првпат во неговата историја одлучил деканот да одржи телефонска седница. Не онлайн, него телефонска седница. Веројатно таа телефонска седница беше вовед во онлайн конференциите. Так. Нема ни записник, не се знае колку биле присутни, колку биле консултирани. Само јас знам дека ја не бев консултиран, бидејќи деканот не ми се јави телефонски. Али после 3 дена учествував во таа дебата и го држев. Целиот наставнички совет го држев така како што сакав, затоа што јас бев во право. На најголемиот криминалец, на најголемиот воен булдожер, факултетот му доделува за. А за тоа стои ректоратот и СДСМ, министерка за надворешни работи, која целиот тој процес сакаше да го стави во функција, СДСМ да добие повеќе гласови на наредните парламентарни избори. Ете како факултетот се поврзува и со политиката. И тоа со секаква политика, не само со СДСМ, и со ВМРО и со сите други. Тоа е професор, тоа се. Професоре, остануваме во релација нели на меѓуетничките односи во државава, она што сега албанската заедница го бара покрај законот нели за употреба на јазиците, што е практично за употреба на албанскиот јазик, или 20% од населението што живее на одредена средина да има право да го употребува во службена нели во службен контекст и албанскиот јазик. Сега се бара нели тоа 20% јазикот што го говори заедницата да биде како албански јазик со нови уставни измени, или кога ќе бидат уставните измени за примањето нели на бугарите во уставот да помине и тоа. Дали се согласувате со тоа, иако знаеме дека нели Жешкиот Костен се падна во рацете на уставниот суд? Никаков Костец Жежок не е во уставниот суд. Гледате дека уставниот суд молчи и вози. Вози или вози. Не отвара постапка за тој јазик, за неговата уставност. Чека. Дури едно време ме побара да им одржам предавање за тоа, па јас им реков, па не доликува некој на уставните суди да држи предавање. Него вие сакате да се покриете со некоја излага и на некој професор, па да вината да ја префрлите на професорот. И не прифатив, но тоа е друга приказка. Проблемот е во рамковниот договор. Во рамковниот договор, како е носен, донесен, тоа е јасно. Категорија службен јазик е широко применета. Зборот службен јазик. Не се користише зборот или формулата јазик во службена употреба.
Тоа е таа формула што беше користена во Уставот на Македонија од 74-та. Службен јазик е македонскиот, а јазиците на тогашните народности или национални малцинства може да бидат во службена употреба предвидена со закон. Гледате, таа формула, таа формула да се користеше, ситуацијата ќе беше јасна. Јасно е од гледиште на рамковниот договор дека службен јазик е само македонскиот, во овој контекст за кој што зборував. Другите јазици, вклучувајќи го и албанскиот, може да бидат во службена употреба. Но, бидејќи фигурира само зборот службен јазик, ете во Македонија сега. Ова сметате дека е терминолошка игра или намерна игра со термини? Ова и непознавање. Непознавање. Македонија доста страда и од непознавање, и од невклучување на науката, или нема трпение да се сослуша науката. Па еве, скоро ја за сите тие прашања во моето уставно право го напишав околу јазиците. Никој тоа не се повикува и не сака да го примени. Тамо кажувам за неколку степени од гледиште на рамковниот договор во врска со службената употреба на јазиците. Прво е највисоко ниво е македонскиот јазик, службен јазик. Второ ниво е албанскиот во службена употреба, бидејќи се 20%. Во некои органи, државни централни органи. Трето ниво 20% во општините кај што се или албанците на 20% или некои други. Тоа е од гледишето на рамковниот договор расчистено, но подоцна тие пусти коалиции СДСМ и ДУИ го издигна на хималајско ниво. И сега да видиме дали нешто Уставен суд ќе направи, а треба да направи. Венецијанска комисија повеќе се бунтува од нашиот Уставен суд. Точно, дека е... Па кој ни е крив тогаш? Па ние стално нешто кукаме, се жалиме на другите, а не се гледаме во себе. Затоа е и ова потреба моја мало факултетот да го дзирнем од внатре, не само од надвор, него и од внатре. Да видиме ние од внатре Македонија да се види, од собранието. Доволно е само да се обсервира Уставната комисија. Апсолутно не работи. Се активира само кога на дневен ред ќе дојдат уставните промени. Никој не го следи остварувањето на уставот во практиката. Уште помалку од внатре да произлезат иницијативи за промена и дополнување на уставот. Исти е случај и со Преспанскиот договор, а најмногу со договорот за соседство со Бугарија. Едноставно тоа е препуштено на политичарите, без консултација на науката, без почитување на процедурите, и ние се заплеткуваме од една полесна во потешка ситуација. Во ништо подобра ситуација и Ману исто има забелешки дека и академијата малку како да се држи понастрана, што велите вие, се е некако препуштено на политичарите. Некако како научната мисла да чека прво да се истрача политичката заедница, па после некако тие. Цела состојба кога се прашање, овие прашања, гледате. Од Ману се очекува да има поголем ангажман. А тој ангажман единствено може да биде врзан со колегата Камбовски. Па не може Камбовски да покрива целото право. Не може Кутриот. Друго е сега и во своја област дали може да го покрива. Гледате што се случи со кривичниот закон. Со кривичниот закон, да. Према тоа, Ману со еден академик од таа област и така поставена може да биде прилишна само заради тој надоместок што академиците го имаат и кои ќе го добијат. Одлично. Друго, многу не се интересираат. Так. Не може Ману тука да помогне ништо. Дури не може ни правниот факултет со оглед на таа партиска подвоеност и растројствата што се случуваат во самата наука, по самите звања. Потоа, однос студент-професор. Професор дали држи предавања, дали има време студентот да го распраша. Не случајно во книгата зборувам за испитите. Гледате, прашањата. Да. Кои прашања? Па за да добие некој 10 дупли прашања. Па професорите беа посветени на тој предмет и на студентите. И беа стално на располагање. Сега студентите не може до професор да дојдат со години. Нема веќе усмени испити. Тоа е се писмено. Па кој ги гледа тие писмени? Дали компјутерот, дали асистентот? Тоа е катастрофа. Така. Професор Ешкарич, денови излезе одлуката од Судот за човекови права во Страсбур околу аболицијата на претседателот Иванов. Тоа ми беше предвидено прашање, нели, кога се договаравме како ќе го водиме овој разговор. Судот се произнесе дека
таа аболиција што е донесол тогаш професорот, председателот во тогашно време Иванов, била незаконска практично. Непостоечка. Јас одма реагирав. Тогаш ме викна во специјалното обвинителство, бидејќи секретарот на Иванов дојде во седиштето на СЈО со одлуките на председателот за помилување на тие 56 лица за да се ослободат од кривична одговорност за 100 кривични дела. И кога ми ја дадоа првата одлука да погледам преамбулата, видов дека одлуката за помилување се заснова врз непостоечки пропис, врз укинат пропис, врз укинато право, неважешко право. Точно. Им реков, продолжете со работа, овие одлуки на Иванов се нелегитимни, невалидни. И така судот тебе и одлучи. Видите се, и тоа е интересен феномен. Он е правник, Иванов. Беше асистент на предметот што јас го предавав политички теории. Јас сакав да дојде на факултет, да имаме бар еден вработен во областа на политичките науки. И успеав на некој начин да му го отворам просторот, иако имаше просечна оценка 7. И по универзитетските критериуми не би можел да биде биран за асистент. Но бидејќи имаше магистратура, со магистратурата ја покривме седмицата. И сега гледам дека погрешив. Зошто кажам, не ради некој револт. Видите, по престанокот на председателската функција, односно по моето заменување од факултетот, тој ги презеде политичките науки. И така беше во планот после мене тој да ги развива политичките науки. Кога му престана председателската функција, ниеден момент не наврати на правниот факултет. За време на председателската функција се накети со голем број академски титул, прогласен за академик на голем број науки, универзитети, а да нема никаква желба да наврати на правниот факултет. Па јас и ден денес постојано навраќам на тој факултет. Дури и повеќе отколку кога бев професор. Како тоа да не ме интересираат студентите и науката? Според тоа, правник кој ја доби функцијата благодарејќи на партиите, на ВМРО и на ДУИ, и тој со тоа се задоволи што стана председател не заради функцијата, заради привилегиите. Огромни се привилегиите по престанокот на председателската функција. Се плашам иста судбина да не ја доживее и Селјановска. Партиите се мајстори во одбир на луѓе кои на прв поглед изгледат способни за таа функција, а знаат дека повеќе инклинираат кон привилегии. Нашиот, Македонија не е тоа уставна категорија. И тоа се зема како слабо, сметате, професоре? Ма тоа е катастрофа, тоа е подкуп. Привилегиите кои што законот за за пензионирање донесен за време на Глигоров, тој потоа се надогради 2 пати со привилегиите. Има такви привилегии да и најцврстиот човек може да биде подкуп. И мене веројатно би ме подкупиле со тие привилегии. Значи, тие привилегии се коруптивни. И ден денес гледате, ги имаше добро Глигоров, јас тоа и во учебникот пишувајќи реков, ајде добро и постар човек и при крајот животот да има пензија како председателска плата, да има кабинетче, не знам тамо шофер, но после него Трајковски добро загина, меѓутоа семејството него доби други привилегии надоградени со дополнување на законот, а потоа врз тие привилегии налегнаа другите Иванов, пред Црвенковски, сега ќе налегне и Селјановска. Можам да ви кажам, никаде тој феномен во уставно право не е забележан што постои во Македонија. Имаше комисија за против дискриминација. Поднесе и барање пред Уставниот суд да се укинат тие привилегии. Точно беше еднаш предмет пред 2-3 години чина. Нема Уставен суд тоа да го направи, бидејќи и Уставниот суд мисли на привилегии. Една од причините што привилегиите ги привлекуваат, се обидува да ја проширува својата надлежност, сакајќи да биде последна инстанца и на судските одлуки, да ги ревидира правосилните судски одлуки. Така. А јас им кажувам, немојте да барате да бидете суд, бидејќи членови на Уставниот суд не се судии.
не се суди. Вашата работа е да ги решавате апстрактните спорови помеѓу актите, а не помеѓу живите луѓе. Но нема слух за тоа. Така. Професоре, постојано Македонија добива негативни оценки кога е во прашање владењето на правото, борбата со организираниот криминал и корупцијата, се атакува врз правосудните органи, врз судството, обвинителството. Зошто толку ние не можеме да се одлепиме од тие оценки? Каде е клучот за решавање и за надминување на ваквата состојба? Причините се доста длабоки. Ево кога е во прашање судството. Македонија е една од ретките земји, а може би единствена, која нема специализирани судови. Уставот од 1991 година предвидуваше само редовни судови, граѓански, кривичен суд, редовни судови, тоа што го имавме и во времето на социјализмот. Али да, тогаш имаше и суд на здружен труд, па не знам тамо и стопански судови, значи пак некоја специализација постоеше. 2004 година пред уставните промени, во еден проект кој што го изведуваше Македонија заедно со Бугарија, во една дебата инсистирав да се воведат и специализирани судови. Специализирани судови. Беше воведен само еден суд, управен суд, и тоа со закон за судови. Управен суд. И ја прашам председателката во една дебата, председателката на тој управен суд, чиј е тој управен суд? Кому му припаѓа? Таа одговара, па управен суд, ali добро, јас ве прашам, чиј е тој? Зошто доле со мали букви е напишано Скопје? Дали е тоа Скопски или седиштето му е во Скопје? Па ние сме за цела република. Па добро, имали право на жалба тогаш странката. Потоа им текнав дека треба да имате и право на жалба, па до Врховен суд. Кутри од Врховен суд стана корпа за покривање на сите недостатоци. Во меѓувреме е воведен Виш управен суд. Па големи проблеми. Нема инстанца, нема основни, виши, врховен, управен суд. Тоа е случај сега и со другите спорови. Стопански спорови, економски спорови, семејни спорови. Па не може судија да биде компетентен за решавање на сите спорови. Тука се виновни и професорите по кривично право. Еден професор по кривично право, кога имавме дебата за потребата од специализирани судови, рече дека судиите наши во Македонија, бидејќи е мала Македонија, не сака да се специализираат. Тие се способни да бидат, да ги решават сите видови спорови. Па јас му реков, па добро, зошто еден професор да не може да ги држи сите предмети на правниот факултет? Не може. Па не може ни судија. Видите, значи тука е грешката, системска грешка. Тоа е едно. Второ, законите што се носат. Постојано слушаме дека имаме добри закони. Знаете, да имате добар закон, треба многу работа и многу внимание и многу анализи. Не случајно се кажува, добар закон е само стариот закон, кој се применува подолго време. Како може да биде добар закон оне кој што се менува 20-30 пати? Закон за работни односи преку 30 пати. Погледајте било кој закон во Македонија. Имаме закони по 5-16 пати се менуваат и повеќе. Да. Има примери во еден ист ден еден закон да се менува 2 пати. И кој го прави тоа? Волонтаристичка волја на партиите, на коалициите. И со тие промени што прават? Решаваат некои партиски потреби. Кривичниот закон кој се смени 93-та. А тоа за кривичниот закон. 2023-та. Па гледате. Па тоа го прават криминалците. Криминалците да се заштитат. И добро, фала Богу, ќе има луѓе кои што сето таа емпирија која е богата, привлечна за анализа, ќе уживаат поедини истражувачи од богатството на такви злоупотреби, на такви финеси и ќе излегуваат добри дела, се надевам. Така, дури и имаме забелешки, ви Прибе забележуваше дека кај вас причините за корупција и уствари во самиот систем генерира корупција. Напишаноста нели на законите од номотехнички аспекти, тоа секаде во секој закон има некоја дупка да се најде за да може да се провне и некое незаконито дело. Има всреда со Прибе и Прибе е еден од авторите во мојот Либера Микорум. И погледајте го се неговиот извештај. Ништо тој извештај не е прифатен. Точно, ништо не е применето. Не е применето ни од извештајот за црниот понеделник од 24 декември 2012 година. Оние препораки
странски автори, добри познавачи буџетот која се носеше така. на парламентарно право. Па на крајот крајева таа комисија ја водеше еден професор од правен факултет и рече: Светов, земи го ти извештајот. Никој не се интересира за тој извештај. Јас доминира во моето уставно право, затоа што таму се бисери. Бисери, точно. Извештај, ако се погледат само разговорите помеѓу опозиција, тогашна опозиција и владеачката партија, со каков речник се служили, како се напаѓале, јасно може да се види сликата на Македонија во тие процеси. Со други зборови, не се користи искуството, не извлекуваме поуки, не се проучуваат настаните. Ја не знам во собрание дали се фала дека имале некои парламентарци, помош, пратениците, но каде е документацијата? Или погледајте дали има документација за носење на уставот од 91 година, дали има архива? Една моја колешка која докторираше кај мене, ја замолив да направи едно истражување на архивата и да види како е носен уставот од 91 година. Многу документи нема. Па нема ни записник. Па авторите на уставот се фалат што уставот го пишувале во некој карабина наводна. Па што да им каже човекот? Па реков, ако е така, тогаш е то нелегален устав. Оставате ли вие некој запис, некоја трага, утре кога ќе се врши реконструкција на македонската независност и нејзиното самостојување, некој да може тој устав или да го пофали или да го критикува? Ништо од архивата. Тоа говори многу и за нас и за нашиот однос кон тие документи и моменти практично. Сакам тоа, мислам, тоа го кажувам не заради тоа што сакам, туку заради тоа да престанеме да ги напаѓаме другите вината, да ја бараме внатре. Ова што јас со ова книга сакам, го кажам да погледаме од внатре какви се состојбите. Така. Професоре, привршуваме кон крај со разговорот. Сакам да дадеме еден аспект, еден футуристички поглед. Македонија се движи кон Европската Унија. Колку се движи, дали се движиме? Во моментот нешто тапкаме, но добро, перспективата е таа. Политичките елити сите се консензуално за поддршка за Европската Унија, меѓутоа се разликуваат веројатно во методите. Пред нас стои обврската да се усвојат уставните измени, малку подолг период се чека на тоа. Како вие гледате на овие моменти? Уставот ќе му биде ова 9-то менување, ако не се лажам. Ја не сум убеден дека сите партии дека сака да одиме во Европска Унија, да станеме член. Декларативно се изјаснува. Друго е декларативно, али и во тие декларации, во тие зборувања нивни, ако се направи една семантичка анализа, филолошка анализа, ќе видите дека се недоречени. И вака и така. Добро, знаеме ова сега младеачка коалиција како дојде на власт. Советување горда Македонија, да се исправи кичмата. Па одоздол е подпишана председателка Гордана Селјановска. Знаете ли каква е тоа врска? Горда Македонија со Горда Селјановска, моја колешка. Така. Ја не знам како се согласила она доле да истои името. Плюс тоа, секој може да прочита што значи тоа гордост и дали има гордост во меѓународните односи. Со други зборови, ако дошле на власт со обетување дека ќе го ревидират Преспанскиот договор, договорот со Бугарија, дека нема веќе да прифаќат никакви остапки, тогаш не е реално да се очекува дека ова сега мнозинство сака уставни промени, односно дека сака Македонија да се движи кон Европска Унија. Бидејќи, ако се поглед, бегол поглед ако се фрли врз францускиот предлог, тој зад кој што стои Европска Унија, али така стои француски предлог, секој може да го види на интернет. Јасно стои дека Македонија има обврска бугарите да ги стави во уставот, односно да изврши уставни промени. Зошто Европска Унија доаѓа до таков заклучок? Прво, Европска Унија не го прифати објаснувачкиот меморандум на Бугарија со кој што се негираат македонците и македонскиот јазик како посебен народ и како оригинален јазик, туку дека имат бугарски корени. Европска Унија тоа не можеше да го прифати. Не можеше да прифати дека македонската нација и македонскиот јазик се дело на Југославија, на Јосип Броз Тито и така натаму. Со други зборови, тоа не е во согласност со европските вредности. Но она што Европска Унија од бугарите што го прифати,
И тоа не директно со меморандумот, него со дополнително објаснувања што бугарските политичари успеа да го објаснат на европејците, тоа е правата на националните малцинства во Уставот на Македонија. Од тоа гледиште тие дошле до заклучок дека и бугарите треба да бидат влезени во Уставот, во преамбулата, бидејќи тие представуваат национално малцинство. Тука сега треба таа приказка малку да ја развиеме. Значи, нашиот устав од 74 година зборуваше дека Македонија е национална држава на македонскиот народ, што е точно, тоа е столбот, и држава на албанска и турска народност што живеат во неа. Меѓутоа 98 година, 89, отпадна албанците и турците под притисок на македонскиот национализам. Јас и тогаш бев редок, бидејќи тогаш бев член на председателство на ЦКСКМ, бев против тоа. Да се Македонија редефинира како граѓанска држава. А ако отпаднат турците и албанците, тогаш исто така цела една реконструкција треба да се направи на уставниот текст. И на ЦК тоа беше усвоено, меѓутоа другите структури тоа не го прифатија. И дојде до уставот од 91 година. Тамо се зборува за Македонија како национална држава и за народностите. Деловите од народи што живеат не, така. народностите. Да. А Охридскиот договор ги внесува националните малцинства како делови од народи, точно. И видите сега, во овој устав од овој од 74 година не ги наведува националните малцинства или народностите кои живеат во Македонија. Гледа, ако се впуштите во тоа, кој се живее на територија на држава, нема крај. Тоа не може никој ни да ги преброи, ни да ги нотира. Но, со уставот од 91 година во преамбулата влегуваат покрај македонскиот народ како столб на македонската држава, влегува албанската народност, турската, ромската и влашката. Тоа се 4 народности. Со рамковниот договор листата се проширува со србите и со бошњаците. Тоа се вкупно 6. Еве сега има предлог, во врска со бугарскиот предлог, да се вградат, да се додадат хрватите и црногорците. Так. А работна група при владата оди на уште поголемо проширување, да се вклучат и словенците, и египтјаните, да. И уште некои таму, и евреите, кои ги има само 66. Со други зборови, 12. Предис проблем беше и Хрватска. Предис проблем како и Македонија. На патот кон Европска Унија, Хрватска беше принудена од 8 наведени национални малцинства кои што тие сметаа дека се автентични. Ги наведува србите, не знам тамо, унгарците, италијаните, да не ги набројувам. Помина на 22 народности во уставот, тоа е 2010 таа промена е направена, вклучени се тамо и македонците, вклучени се и бугарите. Замислите, уставот на Хрватска ги прифаќа бугарите, а нашиот не ги прифаќа. Некој ќе каже, па тоа е заради односите со Бугарија што не негираат. Па не може тоа да биде аргумент. Ние треба да се исправиме и тука да ја покажеме гордост, да им кажеме дека не се во право тоа што го прават кон нас и да ја прифатиме дебатата на европско ниво. И тамо да се дебатира. И нашите историчари ќе добијат поширок простор на европско ниво да се расправат со бугарите, отколку во некоја комисија затворена во 4 зида. Наместо тоа да го прифатат, тие се затвараат. Па уште ако нашите историчари го променат и односот кон историјата. Јас во еден текст наведов дека нашите историчари треба да го респектираат тоа што го кажува Шопенхауер, дека историја не е наука, туку е знаење. За да биде наука, треба да владее со одредени принципи, да може одредени настани принципи да ги вреднува од гледиште на принципите. Тоа ниједна историја во светот не го прави. Или мислењето на Ниче дека историјата е замаглена и дека никој нема монопол врз неја, па не можат ни бугарите да имат монопол. И најпосле Ајнштајн што кажува? Интуитивна историја,
документарна историја. Интуитивно што значи? Срцето како игра. Ако мене ми игра срцето дека сум македонец, никој не може да ме убеди. Нема потреба од документи, од научно докажување. Сега се сетив на тој вториот протокол кај што заедничка меѓувладина комисија, носејќи го тој втор протокол, кажува дека комисија за историски прашања, се мисли на експертската комисија за историја и образование, мора да се потпрат врз строго научни критерии. Една меѓувладина комисија зборува како ќе работи една експертска комисија. Тоа е отприлике слично на она кога владата на Груевски сакаше некои комисии да ги коригират оценките на универзитетските професори. Па кој може да го коригира универзитетскиот професор ако е вистински професор? Кој може да го спроведе испитот, освен оној што го предава? Така и овде некоја политичка комисија, меѓувладина комисија со која што председаваат министрите за надворешни работи, тие и даваат инструкции на експертската комисија. Па дури им кажува дека мора да ги завршат сите своји сеанси и разгледувања до приемот на Македонија во Европска унија. Значи, прво да ја свршат работата, па пота одим. Па не може така тоа да се нормира. Каде е? Кога е во прашање таа комисија. Значи, не е во прашање само одговорноста на министерот за надворешни работи, кој председавал заедно со бугарскиот колега со таа комисија, туку и другите членови од таа комисија, затоа што во договорот стои во протоколот дека е сочинуваат високи представници. Типичен пример на злоупотреба на функцијата. Не е велепредавство, нема елементи на велепредавство, али има елементи на кривично дело, злоупотреба на службената должност. Таа комисија има направено злоупотреба што преку тој протокол, вториот протокол, фактички они донесоа нов договор. Тој договор би требало да иде, односно тој нивен записник, како што го кажуваат, би требало да се оформи во нов договор и доди на ратификација во собранието. Ќе видиме дали би поминал во собранието. Ако би поминал, молам, тогаш и Европската комисија би имала поцврсти темели. Овака Европска комисија и Совет на Европа, кој стои за таа рамка, се повикуваат на тој втор протокол, договор помеѓу двете влади, што значи добрососедство, разбирање, а внатре пред се нашите не водеа сметка за интересите на Македонија. Па и таму за прв пат се кажува дека треба да се извршат уставни промени. Значи не го кажува тоа Европа. Тоа го рекоа овие во протоколот. Па не е ни протокол, записник. А зошто? Зошто се наречува протокол? Па затоа што нема друго име. И тој термин го користи Европска унија, бидејќи би им било смешно во записник, па го измислија терминот протокол. Па протокол мора да оди на ратификација. Тој е нов договор или дел од стариот договор. Видите се каква е тоа неодговорност. И затоа сме во овие тешки фази. Од фаза во фаза ние никако не можеме да ја подобриме положбата и статусот. Затоа кажувам. Очекувате ли тоа да се случи, професоре? Во скоро иднините да ги надминеме тие фази што велите, а не да заглибуваме дополнително? Не. Услов за надминување на тоа е добро да се прочита францускиот предлог. Од добро читање, внимателно и честно читање, може да се заклучи дека Европска унија Македонија третира како рамноправен партнер, што е многу значајно. Една корпорација од 450 милиони да има чувство за рамноправност со една држава од 2 милиони. Значи, да го прифатиме тоа што нашите се договорили со бугарите. Добро е што таа комисија, заедничка комисија, преку тој протокол бугарите се согласија да се иде на прва рунда, на прва конференција меѓувладина, да се отворат преговорите, а втората фаза, финализација за отварање на преговорите, да биде усвојување на амандманите за влегување на бугарите во уставот. Подобро е тоа решение, побрзо би излегле, македонската историографија би се збогатила, би имала меѓународен пријод, би дошла до израз и македонскиот народ тек тогаш би можел да го дигне челото и да биде горда.
Професоре, да се надеваме во овие ваши очекувања или проекции што ги трасирате како треба да биде тоа надминато и како е најдобро да биде надминато за Република Македонија, за сите нас. Конечно, благодарам што бевте дел од ова издание на телевизиски интервјуа на телевизија 24. Благодарам што не примивте во вашиот дом во Дојран, во ова прекрасна библиотека, која што е практично цела библиотека, од долниот кат па до подкровието каде што ние го правевме овој разговор. Да, тоа е мое царство. Друго е што не можам да царувам. Не можам да стигнам. Царство каде што не можете да царувате. Слуга сте. Практично. И тоа послушен слуга. Так, професоре, благодарам уште еднаш. Пријатно.